разбудив, се ококорив. А утрото беше сончево, сонцето ми влагаше директно во, овај, во очи, пошто немам завеси, си ги зема жена ми завесите, мајка и ги купила за мираз. На наткасната ми стоеше стариот часовник Ракета, што го добив од другарот Елцин во 94-та година. Елцин јест да беше пијандура и као збореа дека е американски човек, ама да ви кажам и тој не беше лош. Не штедеше на нас заспаниве шпиуни по Балканот. Нема лош пијаница, посебно ако пие водка, викаат. Има само побудала. А часот беше 8 и како што реков, сонцето со своите зраци ми го галеше, овај, лицето. И што би рекле моите камаради од тајната руска келија, Македонец ми вика: „Кажи осум.“ Ја кажав осум, а тие во еден глас: „На кур да те носум.“ Е, моите другари шпиуни од ФСБ, нели, по Балканов спијачи ко мене. Е, тоа носум ми беше малку струмички, додуше, ко ми го кажа, викам, шо имаат врска рускиве агенти со Струмица? Па ми беше малку непријатно, бидејќи знаев дека некои струмичани се обучувани од Калето и Жабарите, сега незгодно. Лошо ако се сретнеме со тие па агенти струмичани што се па од Калево па обучувани. Може да се случи нешто непредвидливо, да ги изваиме овој, кубурите и толку да биде. Ама тие уште ги бројат еврата за црквата. Така да до средба тешко дека ќе дојде во скоро време, да не се плашите. А со ова рубљиве, да ви кажам, ми е многу полесно, помалку се некако. Инаку, јас бев спијачки агент уште од 1995-та, кој не знаел. Сега можам више да откријам некои информации за себе, откако на повидок е овај воскрснувањето на новата руска империја, откако е на повидок падот на Социјалдемократскиот сојуз, откако е повидок, нели, падот на американската империја. Знам дека всушност КГБ, сакам да ви кажам дека КГБ се распадна, но всушност КГБ никогаш не се распадна. Само, како да ви кажам, стави ново руво. Се реформираше на некој начин. И сега тоа што се реформираше си е ФСБ, ако некој не знал, но тоа е практично КГБ. Извинете, кој не знае, до сега сум се представил неколку пати, но кој не знае, еве, пак ќе се представам. Ја, секретни агент Путиња Куров. Нели, јас сум тајниот агент на Путин за Балканот, единствен, избран лично од него, со указ од него потпишан. Моето целосно, нели, овај, кодно име е, целосното име ми е Саша Напучеев преку Куров. Кратко, кодното име ми е Куров. Етнички македонец, таен шпион на Кремљ, Пјонгјанг, Хавана и Хараре. Ова Хараре ми го додадоа за да можам да земам К-15, зашо по рускиот разузнавачки закон мора да држиш четири опции за бази, за да примаш полна плата во рубљи и два пати годишно К-15, од кој едниот можеш да го трошиш кај сакаш. А едниот, нели, само во хотели на Крим. Тоа се еден вид бонови, не рубљи, исто као на Ѕинго на времето на кратовчани што им даваше. Па додуше он беше шпион и социјалист, мислам, голем социјалист. Малку ме ебеше ова кодново име, нели, кога јас отидов во Хараре и тамо се запознав со мојата конекција или врската, една црнка така од 2 метри, ринглите, луѓе, 90-ка, на. Абе, со тоа брадавиците, очи да ти извади ако ти се доближи вака таа од Хараре, црнката. И таа ми вика, мене ми се представува, пошто знаеме шпиуни сме и у такви ситуации мораме по кодно име да се представиме. И она мене ми пружа рака и ми вика, кодно име Длабока Шкољка. Ја ја викам кодно име Куров. Леле, женава која слушна Куров. Леле, луѓе. Абе, падна од смења тоа брадавиците кои се наострија, луѓе, еј, ко моливчиња. И викам, амор, што ти е смешно? Вика, па вика, извини што се смеам на твоево кодно име, господине Куров, но, вика, Кодното име на шпионот од Србија е Кура Ципо. Да не сте роднини нешо?" "Не бе," викам, "какви роднини, он е регрутиран покасно, откако НАТО ја бомбардираше Србија, јас сум стара," викам, "руска школа на КГБ." "Шо шпионираш бе кај тебе во Македонија?" ме прашува, нели, ова колешкава длабока шкољка. Викам: "Остај се, влажна шкољко, длабока шкољко. Имам многу работа," викам, "многу работа имам." Ме погледна и ми рече: "Знам дека има многу работа од длабока за да стане влажна школката. Ама не те прашав за тоа, туку кого шпионираш," ми вика, "во Северна Македонија за Руската Федерација?" Налутена дека и го згрешив кодното име во сексистички контекст, па затоа рече: "Од Северна Македонија," демек да ми врати. "Аха, океј," викам, "извини," иако немав ништо против од длабока да стане влажна шкољка, нели, како што викаат кумановци, кој ја пробаја, вика, црно, не се е врвно, така викаат кумановци. Ја имате оваа пословицава и на англиски, ја има украдено Кристофер Колумбо од еден наш кумановец кога го најмил да му кисели зелка на галијата со која ја открил Америка. Само многу лошо звучи, нели, ова кажано на шпански, вика, вака би звучело: "Кој проба црна змија, хемороидот му го скина." Така нешто отприлика, многу глупо. Туку да се вратам на мојата колешка длабока шкољка и викам, ме прати лично Владимир Владимировиќ Путин да откријам што све има украдено оној до премиерот Арта Нежнио и неговите Doing Business, а кај американците и Калето пријавуваат дека Русите се криви. "Аха, знам за тој," вика, "тој е оној што нешто као преведувал во таа жолтата куќа кај што се вадеа органи, се препродаваа органи, тоа беше нешто со него поврзано така." "Да," викам, "нешто имаше така по медиуми," вика, "да." "Е, штета," вика, "за таков хуман човек што лаже дека Русите се криви," ми рече длабока шкољка и продолжи. "Инаку да ти кажам," вика, "господин Куров, сестра ми има кодно име Тесната шкољка. И она, на пример, работи за Калето со американски пасош." "Ау," си викам, "браво бе, па вие сите длабоко навлезени во проблемот со обвинувањата дека Русија е крива за се. Штом имате шпиун во Калето?" "А штом имате шпиун во Калето, мора да се дружиме," ми вика длабоката шкољка. "Ја мора да те држам тебе, Куров. Ти мора да си внесен во моите, ове, тајни на длабока шкољка, за да можеме да си имаме бенефит од соработката." Јас само ја погледнав и реков: "Важи, само ти држи ме." Тоест, само ти држи се за Куров, мислам, до Куров, овај, на Куров. Не е битно. Држи се за Куров. Сакам јас соработка со длабоки влажни шкољки, овај, агентки. Така ја по наредба на Владимир Владимировиќ Путин во соработка со длабоката и влажната шкољка од Хараре, Зимбабве, исто како во новиот Џеймс Бонд, го разоткриваме Артанчо Нежнио и неговите обвинувања дека Русија е крива за се што они газда Аљи го товареле магарето. Сите податоци се во тајната база на Кремљ и ќе му бидат бапнати на маса на Бајден од страна на Путин, која ќе седнат да договараат разврската од Украина. "Еве ти ги твоите сојузници," ќе грмне Путин, која ќе му ги фрли на маса досијата на Артанчо Нежнио и Аљи Соравија. "Не разговарам веќе со тебе, Сулјо," ќе му рече Путин на Бајден. "Сулјо! Не разговарам веќе со тебе. Викни го Трамп, каде е Трамп?" За жал, Трамп веќе беше наместен со широката шкољка. Тоа е оваа третата сестра која работеше за Белата куќа како таен спиечки агент во Овалната соба. Е, сега и неговите јајца се во нашите руски раце. Затоа гледајте ја следната епизода, драги мои следачи и фанови на Преку Тасевски шоу. Гледајте ја, ве молам, следната епизода со тајниот агент Саша Напучеев преку Куров с коднием имењем Куров или само Куров. Единствениот таен агент македонец во светот кој во еден ден пробал и длабока, и тесна, и широка шкољка. Ха, а ја уствари од секогаш сум бил и по морската храна. Размислувам денојве што црна чума се зададе, што ни ги исели младиве од држава. Дали тоа е убавината на живеењето во европскава вукојебина на Таче? Дали е тоа влегувањето на Западот од страна на УЧК од Западна Македонија? Дали тоа е бугарската упорност да ни го вкара българскиот происход? Или квар ни беа нешто тоа српските вакцини што ни ги ушикаа гратис, кога се потепавме да одиме на тоа пелц турист викендот у Врање? Не можам да доакам која убавина не остаи тука нас, малцинството без пари и пасоши, без име и презиме, без јазик, без збор, а и пломбите стари веќе почнаа да ни паѓаат, а пари за нови нема. Кој тоа не проколна, кој тоа ни фрли клетва, зајак да не предаде, Ќурка да ни биде премиер, орел џигерите да ни ги зеде, дупли орел, нели, ко дупли близнак, Мунгос да ни биде претседател, а и Квиско, а ние наместо да бидеме лавови, да си траеме ко овци стрижени, додека не стрижат и бричат, а наскоро ќе ни го тргнат и саторот, зашо ако подостариме уште малце, нема да може од нас ни компир манџа или такозвана јанија да се направи. Ние останавме држава на старци, вампири, пензионери, врколаци, или како веќе сакате наречете ги овие зомбиве што секој ден тумараат на релација Кам Стокомак. Остана најголемите љубители на лажгите на Заев и 40-те разбојници, тие кои слепо му веруваа додека тој и неговите лапаа милиони, а тие мацкаа лукче и солца и му се радуваа на секој паралажа што ќе им ја продадеше на вториот дневник, бидејќи се тупави и не знаат да отворат интернет и да видат што е вистината. Ео тие вампирчиќи станавме бивша Југословенска република геријатрија. Држава на болни пензионери на кои не им беа доволни пензиите и бесплатните бањи на Грујо, туку се искинаа да го донесат на власт Муртинезерот, за да им ја укине радиодифузната такса. За да потоа и нив и нас не укине комплет. Туто комплет. Туто. Прво од правото на живот со короната и неговото тендер здравство, па до укинување на државата, народот, името, кој потполно ги предаде на ДУИ и нивните експерти за земање на се што е туѓо на 1001 начин. Не ми треба статистика да ми каже колку млади се оцелиле. Ама ич, доволно е да видам што има на телевизија и на социјалните медиуми, кои вампириве нели ги поднаучија откако го гласаа Нобеловецов во два циклуси. Погледнете ги порталите. Погледнете ги порталите, што се случува на порталите. Ниеден нема нормална реклама. Ниеден нема, не знам, реклама за магичниот волшебник кој ќе ви ги исчисти прозорите, овие прозорците, така што нема да фатат прашина наредни два месеци, лавабото што ќе ви, ринглите што ги... Нема више такви реклами за овие супергерои што чистат рингли, стакла, подови, детерџент за машина. Нема такви. Све измами за изветреани генерации гледаме по порталите такви реклами. Се некакви илјачи кои треба да ги извадат паразитите од тебе, бактериите, црвите што ги имаш. Да немаш дрскајца да не те ватит. Оди, ако те вати дрскајца, тоа е се современиве паразити, твоите нема да можат дома пет дена да влезат. Се некакви грозни слики за некои распаднати нокти на нозе, некој... Абе, сите болести се сведуваат на паразити. А нема да ви кажам други паразити. Нема такви паразити како што се овие на власт, што беа овие последниве шест години. Потоа гледаме по порталиве реклами за креми за болка, за рбет, за се што те боли, те болело и ќе почне да те боли. У иднина тие прорекуваат иднина. Е, земи го ти ово, ти кај дај, ќе почне да те боли овој гзот. Хемороиди, да, лечат и хемороиди. Има и такви што само се рекламираат, те буби вака и лечи хемороиди, тие се рекламираат на ова, на тие порталите. Потоа имате реклами за Виагра, афричка шљива, тоа све за надрвуење, да ти го надрви. Да го надрви. После дојш надрва, надрвен. Тоа златни метак, разни куродрвки кои на пензионериве им помагаат, кога бабата ќе се избања и ќе им даде во недела. Мислам, ќе им даде локум и кафе у недела, нели, да се заблажат, а за друго тешко дека ќе може да му даде со политикиве на Таче. Кај се бе оние златни југословенски времиња кога се рекламираа погребни претпријатија како Мирен сон? За еден помалку, поглед кон иднината, пушењето убива, навистина, конечно одморени, фаерон, последното такси, чао, чао, нема да се видиме и други иновативни имиња посветени на геријатриската генерација која тогаш си одеше по ред како што треба, нели? Некако оваа геријатриска генерација која го реализираше сонот на сите Македонци во една држава. Нормално, таа држава се вика Германија, не се вика Македонија. И сите овие кои како млади се колнеа во црвените марами и плукаа по Господа, тепајќи ги своите деца дека тој не постои, сега станаа транзициски верници кои веруваат во богот на лагата, Локи, пардон, Зоки, и богот на глупоста и крадењето, Раче, ој, Таче, лево, не, Таче. Веруваа дека Зоки ќе им донесе комуњарско општество во кое тие ќе продолжат со својата исконска омраза кон ВМРО и ќе добијат сѐ на тацна. Ама Зоќе не беше Тито. А да беше за време на Тито, ќе скапеше по затвори за стопански криминал, ама на кого сега тоа да му го кажеш? Децата ни отидоа млади, доктори, инженери, медицински сестри, готвачи, конобари, шофери, а вие, господа геријатријанци, шо праите? Добри сте, супер сте, шо праите? Инаку како денеска тоа јогуртот, сабајле по парчето, го лапнавте по парче? Ако го лапнавте, да. Па правите редови во Ками Стокомак, правите редови по амбуланти, ама таму веќе нема кој да ве прегледа, поштари нема добро утро да ви кажат и пензија да ви донесат. Сега немате ни пасоши, ни лични карти, немате бесплатен автобуски превоз, немате бесплатна жичара на Водно, на бањање одите само ако заврне, па ќе излезете надвор тука, па малце ќе се соблечете, да, заврне. Седите како утки и чувате кучиња и мачки, затоа што и внучињата ви заминаа со синовите и ќерките во туѓина. Е, па да ви кажам сега нешто. Ако сега отидете на избори и заокружите за СДС и ДУИ, и кучињата и мачките ќе ви избегаат за Германија или за Австралија. Австралија на печалба. Австралија, Австралија. Земјо далечна. Како не ги прибереш сите Македонци, Австралијо? Овде не остана парче земја за нас, кутрите. Излажаните, напудените, понижените, навредените, робовите, кои за пет пари плукнаа на сите завети на македонските наши прадедовци. Е, Австралијо, Австралијо. Да се вратам на кучињата на пензионерите. И кучињата ќе ве остават, затоа што кучињата имаат многу јак мирис. А вие ќе мирисате на предавство, затоа ќе избегаат од вас. А ако заокружиш за СДС, за ДУИ, куче, кој ќе дојдеш после гласање, вака, кој ќе те мирисне, корнеш на предавство. Ги рече: „Ај, отидов јас за Германија.“ Кучешки пасош полесно се вади. Не, кога е за луѓе пасоши, куче одма ќе извади пасош. Затоа не го мразете оној кој бесплатно ве бањаше во бањи со полн пансион, почнете да го мразите оној кој ве избања на суво и децата ви ги избрка. И без пансион со цени зголемени тродупло. И внуците ви ги брка полека, затоа дајте барем кучињава да гледате да ви останат. Мачките и онака ќе гласаат за ВМРО. Пошто мачката е попаметна, знае, мачката може да предосети кој ќе победи, оп, ќе си гласа за него. Памет у глава. Избори се ближат.